во Република Македонија. Ние сме една невладена организација која што се занимава со опаков тип на воминституционална социјална заштита на старите лица или поточно со сервис за давање нега во домашни услови. Центарот за истражување и креирање политики, пошто имаме нели соработка со Центарот за истражување и креирање политики, со введување на реформите на здравството, значи со диагностичко сродните групи, направено истражување дека со оваа реформа, значи негата од примарното здравство се префрлува во негава домашни услови. Секако треба да се најде начин како да се одговори на ова прашање. Со таа цел имат направено, нали, во овој документарен филм имат направено истражување како Словенија и Хрватска имат одговорено на ова прашање, тоест како се имплементирани овие сервиси за давање нега во домашни услови во Словенија и Хрватска, каде што се гледа точно како функционират, што опфаќаат овие сервиси и како се финансират сервисите. Заедно со Центарот за истражување и креирање политики имавме регионални средби, значи 6 регионални средби, каде што сите општини во Република Македонија беа запознаени со ова проблематика, тоа е со реформата и префрлувањето на нивата во домашни услови, бидејќи смета дека еден член од семејството е, треба да се грижи за болниот член, така да минимум поминување кај еден член треба да жената, значи, поминува 5 часа, додека мажот поминува 2,5 часа и смета дека ова нега не е стручно дадена и дека таа нега, значи тоа изминат временски период, на пазарот чини 10.000 денари, бидејќи кажавме дека таа нега не е стручно дадена, треба таа нега да ја даде некој обучен за таа работа. Значи ние, како што кажавме, имаме стручен тим кој што ги извршува обуките во додирна точка има со старите лица, т.е. во дома за стари лица Терезиева. Значи тука беше она практичниот дел, дека теоретскиот дел го спроведуваше Заводот за социјални дејности. Ги запознавме општините, нели? И сега тука стана збори како понатаму, значи со овие сервиси или овие центри за давање нега во домашни услови би биле финансирани. Знаеме дека треба во јануари 2010 година да се донесе некоја законска регулатива за старите лица, каде што понатаму би требало значи централната власт да финансира дел од буџетот, значи треба се пренамене за ваквите сервиси или центри, додека локалната власт треба да исто така да направи добра стратегија за понатамошно финансирање на сервисите, тоест центрите во нивните општини. Негде би било, да речеме, по наше мислење би било 30%, со тоа што заедно со централната и локалната власт би коштало негде би сочинувало 80%, со тоа што нели корисниците понатаму би одвојувале некој мал дел на самофинансирање, кој што не би било премногу, да речеме, може би некаде до 2000 денари. Мислам, тоа е нашата проценка, но тоа треба да се направи добра стратегија за да видиме како тоа би функционирало. Верувам дека сите општини беа застегнати со ова прашање, затоа што знаеме дека процентуалната застапеност кај сите општини е голема, да речеме, во општина Аеродром имаме негде околу 10% застапеност на старо население. Смета дека ова е добро да се имплементирано во нивните општини со тоа што ќе го решат во институционалното социјално прашање во самите општини. Можам да кажам дека со овие регионални среди, значи, имаме соработка и подпишен меморандум со Општина Титова, кои што се премногу заинтересирани за имплементација на овој сервис во нивната општина, со тоа што правата ни стратегија, значи, оној дел што е од социјалата да се преминува во овој сервис. Така, еве, ај кажете ли, бидејќи нашиот медиум го следат различни категории на граѓани, имаме интересни содржини и за помладата популација, и за повозрасната. Доколку има случај некој, еве, кој што во моментот не гледа, или пак да се пренесат овие разговори кои што ги водиме, како некој лице кој што има ваква потреба може да ве пронајде вас и која е помошта која што вие ја нудите? Ја кажавте претходно, но доколку некој се вклучува сега, да повторите. Конкретно за еден изолиран случај. Да, па ние се наоѓаме во три бисери, може да не барат на телефонот 245-5277. Значи, ние сме тука од понеделни до петок и можеме да им одговориме на сите оние прашања или сите оние проблеми кои што сметаме дека сме во можност да им помогнеме на старите лица. Доколку не сме во можност, кажавме дека соработуваме со Завод за социјални дејности и со Министерство за труд, доколку е тој дел од нивна политика, значи
можете слободно да исконтактираме, да најдеме некоја заедничко решение како би можеле да им помогнеме на овие стари лица. Ние како невладена организација, значи можеме само да им помогнеме околу делот на сервисот, т.е. давање на услугите кои што ги нуди овој сервис. Сметаме дека со отпочнувањето, наскоро, значи со отпочнувањето би биле во пресред, значи би го решили тој проблем. Сметаме дека колку сме помош на старите лица, толку сме помош на самата фамилија, затоа што нели таа нега кој што треба да се поруши, едноставно им е растеретуваме од нивните, значи они може слободно да си ги извршуваат своите функции, значи да идат на работи, сите тие работи, додека знаат дека во домот има човек кој што се грижи за нивниот болен член. Така е, сосема за крај, еве веќе 15-20 минути, како дебатираме на оваа тема, планови, краткорочни планови и активности на вашето здружение во некоја кратка иднина? Па, сметаме дека старите лица во Македонија се недопрена точка, така да сметаме дека физички активните стари лица може да бидат корисни за самото обштество, како што е во сите земји, преку едукативни работилници, преку работилници за работување на различни предмети. Знаеме дека во соседните држави, значи старите лица над 65 години, значи кога идат во пензија, стануваат и волонтери и со така им помагаат на нивните врсници кои не се во можност да избавуваат нели физичките активности. Имаме такви проекти кои што со самата програма за 2010-та ни се зацртани како проекти и сметаме дека во близка иднина би ги реализирале. Значи, едукативни работилници, допир на старите лица со децата во градинки, пошто кажав и предходно дека во некои општини имаме бариера заради традициите во самите фамилии или во самите мали места, така сметаме дека таа бариера би требало да се разруши со некои едукативни материјали и едукативни материјали за припремање на како да се даде подобра нега во однос на тешко подвижните или непокретните стари лица. Некои работи кои што сметаме дека на самите членови од семејството им било од корист. Сашко, ви благодарам што одвоивте од вашето време и бевте гостин во ова претпладневно издание на Колосек. Јас ми благодарам на вашата покана. Дами и господа, можете да го погледнете разговорот со господинот Сашко Јованов, програмски директор на невладината организација Хуманост. Останете со нас, по кратката пауза, повторно се враќаме во живо во студиото на Колосек.